sum laga duša. Snimam se što sakam i sram si, nemam naduša. Dobre dojdovte na moj od kanal. Smeja do solci, nova sezona so nas. Pozdrav na site šekirčinja, dobro dojdovte nazad na kanalot na Blaga Duša. Pa, kako što gledate, denes sum oblečen vo trenerka od Рома, поради тоа што ја знаете дека навивам за Барселона, но во секоја една лига си имам по еден омилен тим, така да во италијанската мене омилен тим ми е Рома. А да не должиме многу, денес снимаме нешто како што кажеме што не е по програмата за зимската сезона, ова ќе излезе во слободен ден, веројатно во вторник, е снимано претходно. Денес погодуваме логоа, емблеми и грбови, да кажем, на фудбалски клубови. Се надевам дека нема да биде многу лесно, пошто сум многу запознат со фудбалските клубови, имам многу знаење што се однесува до фудбалот и се надевам дека нема да ни биде многу лесно. Па затоа тука имам два квиза, доколку едниот биде лесен премногу, нема да го ставим, па ќе го ставиме тој што ќе биде потежок, или ако двата се добри, па двата ќе ги ставиме. Важно, не знам што ќе направиме, ќе видиме, е. Прво тука го имаме овој квиз. Can you identify each club in our super gree, in our super geeky football quiz? Geeky или? Не знам. Значи првиот Лондон, плаво со кафеаво, овие се со чеканчиња, овие се West Ham United, лесно. Лесно, West Ham United, да видиме. Точно така, West Ham United. Одиме понатам. Ау. Ау, и како ја седа? Аха, кој ги имаме дано? Middlesbrough, Manchester City, Арсенал. Па Middlesbrough нема, ваки Manchester City, значи Арсенал, ова е колцето топот на Арсенал, се ми текне. Да. А ете, точно, нормално се знае. Ова е Марсел, Шалке, Байер Мюнхен. Плави лукумчиња, а фактички црвен лого Байер Мюнхен треба да бава. Байер Мюнхен. Дали погодив да, Байер Мюнхен, Лугиево. Право сум да се знае. Вау. Нотингем Форест, Саутемптон или Вест Бромич Албион? Вест Бромич Албион, колку што знам, нема вакво дрвце. Саутемптон или Нотингем Форест? Нотингем Форест го имам гледано нивното лого, имам од Саутемптон логото гледано, а не сум сигурен, значи Луѓе. Не сум сигурен, пошто ова се едни помали клубови, така да не сум сигурен тука. Ау. Ај ќе кликнеме со Саутемптон, не знам, сепак некако не знам зошто ме асоцира на Саутемптон. Ќе кликнеме на Саутемптон. Да, тоа мојстро, Шеќерчево душа, Блага Душа се знае. Када кликаме Наполи се знае, Шеќерчево душа, погодуваме, тоа е Наполи. У, е сега веќе ова е тешко. Who has this on their badge? Bristol City, Сандерленд или West Bromwich Albion? Мислам дека е Bristol City, пошто Сандерленд нема баш вакво лого. West Bromwich ни малку, мислам дека е Bristol City. West Bromwich Albion, прва грешка, луѓе. Не знам точно, пребројте ги во коментари, ве молам, пишете ми колку сум сгрешил, колку сум погодил, пошто не знам точно. И да, знам дека се здрма камерата, јеби га. Е, сега да видиме. Playmout, Angry, Manchester United, Manchester City. Ни тоа, току Playmout, Angry. What? Овде има некоја грешка, не е до мене. Дали јас грешно, луѓе, кликнав нешто? Се извинувам, ова е грешка. Тоа е натре во клубчето што се наоѓа на Манчестер Сити. Ето, второ грешно јави. Ток Сити, Кристал Палас или Челзи? Челзи. Би рекол дека е Челзи, пошто има до нивното лавче ваква топка, но нема да речам дека е Челзи поради што ги нема овие две, ако не се лажам, кули, можам да ги наречам од страна. Кристал Палас или Ток Сити, тоа е многу тешко. Ајде кликнеме Ток Сити. Кристал Палас. Ту. Трета грешка. Астон Вила, Вотфорд или Барнли? Е сега, Вотфорд не е секако, или е Астон Вила, или е Барнли. Ама кој од тие два? Ајде кликнеме Барнли. Барнли, конечно. Челзи, Испич или Блекбурн Роверс? Ја, луѓе, дали може да ме мачи толку? Ќе се избуркам, реков дека знам се за фудбалот и сега ќе се избуркам кај тава. Леле, последно 10 од овој квиз, ова па ќе променеме на другиот квиз. Ајде вака, ќе пробаме едно Еци Пеци Пец, денес добив кец, мама ми го избриша и ми пиша пет. Вика Челзи, ама не е Челзи. Исквич там. Челзи! Или ова не е Салам, или јас не сум Салам. 6 погодени од 10, значи 4 промрачени, што не е добро, е солидно, но не е добро. А искрено не ги погодивме само они малите. Преминуваме на вториот квиз, каде што одени се дадени целите и ние треба да погодаме. Ова првото веќе е многу лесно, Атлетико Мадрид. Второто многу лесно, Фиорентина. Е сега, ова треба да то пази. Шарлотик, Атлетик, Хардиф Сити, Челтнан Таун или Честер Сити. Вака значи. Кардиф не е секако, останал помеѓу овие три други избори. Е сега што е многу тешко. Кликнам Шарлот, Атлетик. Значи на ова ние кликаме. И на крајот ќе ги кажи резултатите кои сме погодили, а кои не. Ова не го знам, значи воопшто не го знам џабе, така да морам да кликнам на среќа. Ова е Олимпик Марсел, многу лесно, значи знаеме. Ова е Борусија Мюнхенгладбах, германски бундеслигашки тим.
Одиме натаму. Ова е шпанска Селта Вига логија. Значи многу лесно, овој квиз прелесено. Ова ви е Севиља, значи ба благодуше шеќа че одуше се знае. Ова ви е турски делната Сара, значи полесно ами, не може да биде полесно. Е, сега... Ова не го знам. Watford, Oxford United, Wolverhampton, Wanderers, Chicago Fire. Пази се. Watford не е секако отпаѓа. Може да биде Oxford United, Wolverhampton, Wanderers, не верувам да е, или Chicago Fire. Chicago Fire е, сега ќе ви кажам зашто, поради тоа што има кошаркарски тим Chicago Bulls и тие имаат бикови, малко тоа се Bulls, така да Chicago е познат по тие Bulls, по тие бикови, и мислам дека е Chicago Fire. Кликниме Chicago Fire и ќе видим. Оу, и ова не го знам, ничи 10-то. 10-то не го знам, мислам дека е последно за овој квиз. Stockport County, Millwall или Millwall, како ли се читава? Leyton Orient или Middlesbrough? Middlesbrough не е, значи Middlesbrough не е. Stockport County, Millwall, Leyton Orient. Ја ќе кликнам Millwall. И одиме са сам бат answers да видим. Што сме поводили, што ме? Првото нормално Атлетико Мадрид, точно. Фиорентина второто точно. Замислете, Чарлон Атлетик третото не е, Честер Сити било. Ао. Честер Сити, ако не се лажам, играше во некоја од англиските лиги, трета, четврта лига, така нешто. Олимпик Марсел много нормално, точно ние, Борусе Мехегладба точно, Селта Виго точно, Севиља точно, Галатасаре точно. Пазете, не е Чикаго Фаер, значи јас сум сгрешил овие, не се Чикаго Фаер, тука се Оксфорд Юнайтед, а пак се мислев дека се Чикаго, пошо ете Чикаго е познат по тие бикови, пошо имате еден од најпопуларните кошаркарски тимови во НБА лигата Чикаго Булс, така да мислев дека јеви ги. И Милуал сум го погодил на среќа, баш за него бев најнесигурен, но ете, имаме погодени 8 од 10 во овој квиз, така да солидно, и околу овој беше многу полесен неголи претходниот квиз. Тоа беше тоа ова видео. И да, тоа беше тоа. И доколку ви се допадна ова видео, лайкнете го за поддршка. И доколку се уште не сте станали шајкерчи, направете го тоа веднаш со стискање на subscribe копчето. А да, и не заборавајте да го стиснете звончето што се наоѓа до subscribe копчето, за да ви стигаат нотификации кога јас ќе пуштам ново видео. А да, и доколку сакате да знаете што се случува во мојот приватен живот и да гледате behind the scenes, не заборавајте ме заследите на Instagram, бидејќи ќе гласате на моите сторија. Да.